Основните училишта од Кочани традиционално секоја година го организираат новогодишниот пазар на можности, во кој ќе учествуваат учениците заедно со нивните родители и наставници. Учениците и наставниците веќе се подготвуваат за овој новогодишен настан кој ќе се одржи наредната недела. Во основното училиште Рале Кратовче подготовките се во завршна фаза, изјави денеска директорката Гордана Манева. Во тек и во завршни подготовки е пазарот на можности или Кајнев е како базар. Училиштето ќе го реализира, начално сега ќе кажам, на 26.12. се паѓа петок. Дали ќе биде во спортската сала или во каколанска година во холовите на училиштето, накнадно ќе се договориме. Инаку тука се вклучени сите ученици, наставници, како и родителите. Пазарот на можности, знаете дека секоја година се организира и овде учениците со соработка и заедно со наставниците, заедно со родителите изработуваат сег по повод и на новогодишните празници повеќе некои новогодишни изработки, па имаше лани и доста храна. Буквално лани беше реализирано во најдобар квалитет. Се надеваме и оваа година дека ќе биде така. Собраните средства секако се наменети за потребите на училиштето. Во основното училиште Малина Побиванова, покрај пазар на можности, вработените организираат и новогодишна приредба на која ќе учествуваат голем дел од учениците. Традиционално, значи, како и секоја учебна година, и ова, новогодишната приредба ќе биде организирана од учениците и наставниците, во соработка со оделенските наставници и предметните наставници по странските јазици и хорот, да го кажеме овде, значи, тој секоја година учествува во овие новогодишни приредби. Новогодишната приредба ќе биде одржана исто така на 29-ти со две представи во 15 и во 18 часот. По завршувањето нели се одржува новогодишниот пазар на можности. Минатата година средствата што беа собрани од продажбата на картите за новогодишната приредба беа наменети за промена на осветлувањето во училиштето, а оваа година ќе бидат средствата што ќе бидат собрани ќе бидат наменети за купување на нов разгласен апарат за да го воставиме во функција и разгласот во училиштето. И во останатите основни училишта течат подготовките за новогодишниот пазар на можности, кој традиционално се одржува секоја година во училиштата. Овие активности се дел од програмата на Министерството за образование и наука за поактивно вклучување на родителите во наставата, со што на учениците ќе им се овозможи поквалитетна настава.